кратки најави за денес. Министерството за земјоделство најави раскинување на договорот за концесија на Охридското езеро доколку се утврдат неправилности во работењето. 7 студентски домови во земјава, меѓу кои Охридскиот, ќе добијат подобри услови за живот и учење на студентите. Утре се отвара новиот затворен пазар во Охрид. Сребрен медал за охридскиот фотограф аматер Димче Коруновски на меѓународна изложба. Трамп, трет председател во историјата на САД, на кого му е изгласан импичмент. Ова е само дел од она што ќе можете да го погледнете во денешниот дневник. Следува ТВМ Метео. Денес во Охрид имавме претежно облачно време. Максималната дневна температура се искачи до 12 степен Целзиусов. Во петок во западните и централните делови на Европа ќе преовладува нестабилно време со врнежи од дожд проследени со засилен ветер. На југ од Скандинавија и во областа на Алпите се очекуваат врнежи од снег. Во останатите предели стабилно време со зголемена облачност. На Балканскиот полуостров умерено облачно време со повремени сончеви периоди, локално во северните и приморските предели, со услови за слаби локални врнежи од дожд, максималните дневни температури од 6 до 16 степени. Во Македонија во утринските часови појава на магла која што ќе условува на малина видливост и претежно облачно, но потопло време со благ пораст на утринските температури. Во текот на денот ќе преовладува претежно облачно, ветровито и релативно топло време. Во попладневните и во вечерните часови, локално во западните и во северните предели, со услови за сосема слаби локални врнежи од дожд, минималните температури од минус 2 до 6 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат до 7, односно до 14 степени. Во Охрид во петок претежно облачно и ветровито време, во попладневните и вечерните часови со услови за слаби врнежи од дожд, ќе дува до умерен засилен југозападен ветер. Минималната температура од 4 степени, додека пак максималната дневна до 10 степени. Во сабота умерено облачно време со повремени сончеви периоди, а попладне со услови за врнежи од дожд и максимални 12 степени. Во недела облачно време со поинтензивни врнежи од дожд и температура до 12 степени. Во понеделник умерено облачно време со сончеви периоди и посвежо утро, а дневната температура повторно до 12 степени. Викенд акција во Миса Маркети. Паладин Айдамер 1 килограм 299 денари. Маргарин Борд Севе 250 грама 43 денари. Пилешки стек 2 килограми 309 денари. Диамант майонез 750 грама 79 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. И шо сега, море? Кој век сме ушче со дрва да се расправаме? Ти, Велев Митич, не земај дрва! Зеде ко за ине дрва, цепеше и глата расепи! Ни рампи, ни мампи, ни дрва, ни мрва, ни титкање, ни миткање, ни чумкој, ни сажди. Видиш у барина? Шо ме се сеш и се уживаш? Се уживаш, братче, тоа е. Печки на пелети во Кармен Бау Центар Охрид. Супер топло за секоја визита. Седиш и си уживаш. Зато печки на пелети само во Кармен. Ко ти Велев, нема пајќе тантара пантара. Пред новогодишни забави во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Уживајте во добра храна и музика во живо во петок со Стефан Величковски и во останатите денови со предновогодишни забави со привлечно мени.
Резервирајте навреме во Fish and Lounge Bar Лихнидос. Кам, маркет број 1 според потрошувачите. Ново, говецки суџук или тенка колбасица 200 грама 125 денари. Крави и кашкавал 1 килограм 299 денари. Майонез деликатесен 658 милилитри 59 денари. Омекнувач 1,5 или 1,9 литри 149 денари. Кам, купувај мудро. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Министерството за земјоделство најави раскинување на договорот за концесија на Охридското езеро доколку се утврди дека концесионерот го прекршил законот. Инспекцијските служби неодамна го чешла работењето на концесионерот Летница Белдица. Наскоро се очекуваат резултатите кои министерот најави дека ќе бидат јавно објавени. На концесионерот на Охридското езеро му се заканува раскинување на договорот, доколку инспекторите, кои неодамна го чешлаат работењето, утврдат прекршување на законот. Министерството ќе го поништи договорот за концесија, најави министерот за земјоделие. Целата постапка започна откако рибарите од Радожда јавно пред медиумите се пожалија дека концесионерот ја злоупотребува положбата. Незаконски работел, а имали подконцесионер на струшкиот дел од езерото, кој рибите им ги откупувал по ниска цена, без договори за работа. Законски не смее да има подконцесионер, но пак ја кажам дека од негова страна кога разговарате вела дека нема подконцесионер, кога зборувате со рибарите кажува дека има. Но ние не може да судиме на изјави, не може да судиме на кажувања. Единствено што релевантно е, затоа се и овие институции кои што излегува направија увид. Не би сакал во моментот да преодицирам, но доколку има прекршување на договорот, тоа е начинот што може ние да постапиме, односно како Министерство, да биде раскинат договорот. Рибарите се пожалија дека не биле ниту вработени, ниту осигурени. Од друга страна, струшката фирма концесионер Летница Белвица ги негираше обвинувањата, тврдејќи дека работи согласно законот. Ова го следиме еден подолг период околу случувањата, можам да кажам за прв пат и од вас новинарите, бидејќи пред неколку месеци кога имавме вакви прилики изјави, го потенцирате ова прашање зашто сте заинтересирав и јас. Она што слушавме и двете страни, знаеме дека и ова од страна на рибарите, но она што може да го кажам, дека ние, после сите овие информации, сознанија, средби што ги имавме, ова недела излезени се инспекторатите, тоа е Државниот инспекторат за земјоделство, Стопанскиот за следење на Пазарниот инспекторат и третиот инспекторат кој излезе за трудовиот инспекторат. Односно, бидејќи во договорот, таму се сведува и се гледа дали има пријавено вработени сите обврски кои што ги имаат. Така да, очекувам да веќе од следната недела ги добијам извештаите од сите три инспекторати, со тоа што во зависност од извештаите, ние ќе мора да постапиме. Рибарите бараат измени во Законот за рибарство, наместо на правни субјекти кои немаат никаква одговорност кон езерото, концесијата да се дава на рибарите, а езерото да се подели на риболовни зони, зашто секој рибар ќе плаќа одреден надоместок на државата. Утре во Охрид свечено ќе биде отворена новата административно-деловна зграда во која ќе биде сместен затворениот зелен пазар. На свечеността ќе присуствува градоначалникот Константин Георгиевски, а најавено е присуство и на премиерот на владата на Република Северна Македонија Зоран Заев. Продажбата на производи на затворениот зелен пазар ќе започне на 1 јануари 2020 година.
7 студентски домови во земјава, меѓу кои е Охридскиот студентски дом Никола Карев, ќе добијат подобри услови за живот и учење на студентите. Потпишан договор со КФВ банката за проект за енергетска ефикасност на студентски домови. Потпишан договор со германската КФВ банка за проект за енергетска ефикасност на студентските домови, со кои се обезбедени 20 милиони евра. Исто така, обезбедени и грант во износ од 4,8 милиони евра од Европската Унија преку регионалната програма за енергетска ефикасност, информираат од Министерството за финансии. Со проектот за енергетска ефикасност, младите луѓе сместени во 7 државни студентски домови, меѓу кои и Охридскиот студентски дом Никола Карев, ќе добијат подобри услови за живот и учење во објекти кои ќе бидат енергетски ефикасни, рече министерката Ангеловска. Говориме за темелна реконструкција која подразбира енергетски ефикасни мерки, структурални мерки и мерки за подобрување на комфорот во домовите. Тоа опфаќа замена на внатрешни и надворешни прозори и врати, замена на кровните конструкции, инсталација на фасадни системи, инсталација на канализациони и дренажни системи во и околу објектите, замена на електрична инсталација, поставување на нови системи за грејење, онаму каде што постојат можности ќе се постават и системи кои ќе работат со обновлива енергија. Понатаму, обнова на санитарните јазли, кујните, обезбедување на противпожарна заштита и така натаму. Буквално замена на секоја една позиција или ставка што може да се предвиди со процес на целосна реконструкција, рече министерот за образование и наука Арбер Адеми. Директорот за енергија и мобилност на КФВ Пабло Обрадор истакна дека главниот фокус на македонско-германската соработка е од областа на животната средина. Тој посочи дека преку проектот за енергетска ефикасност на студентските домови ќе се намали потрошувачката на енергија за околу 40%, што ќе ја намали емисијата на CO2 за околу 2400 тони годишно. Димче Коруновски е добитник на сребрен медал на меѓународна изложба во Котор. Ова е втора меѓународна награда за охридскиот фотограф аматер оваа година. Охрид има талентирани аматери фотографи кои се интересираат за уметничката фотографија, но клубот мака мачи со години за да добие соодветен простор за работа. Вели Коруновски, председател на фотоклубот Охрид. Охридскиот фотограф аматер Димче Коруновски успешно ја завршува оваа година. Тој во низата меѓународни награди се закити со сребрен медал од меѓународниот конкурс во Котор. Сребрениот медал го доби од жирито на тема патувања, вели скромно Коруновски, председател на фотоклубот Охрид. Во 2019 освоив две награди. Едната е во на меѓународна изложба, по-конкретно во Котор. Таму имав сребрен медал за фотографија на тема патување, а следната награда беше исто меѓународна изложба, кружна, во Скопското жирирање освоив пофалница за на тема луѓе. Па има награди, доста и пофалници и награди минатата година. Златен медал во Минск, Беларусија, од Фотографската асоциација на Америка. Председателот на фотоклубот Коруновски напоменува дека Охрид има исклучително талентирани фотографи аматери, а интерес за членување во нивниот клуб има постојано, но имаат сериозен проблем со простор за работа на клубот. Единствен проблем ни е што просторот за собирање. Значи, 21 година се мачиме никако да обезбедиме простор каде што ќе може да се дружиме и да ги пренесиме своите знаења на помладите. Во моментов охриѓани и љубителите на уметничката фотографија може да ги погледнат прекрасните слики кои беа дел од традиционалната изложба на Свети Климент Охридски, патронот на градот 7 декември, на која зедоа учество 12 фотографија аматери од фотоклубот Охрид. Инаку во фотоклубот Охрид членуваат 20 аматери со уметнички усет за регистрирање на околината и создавање на прекрасни уметнички фотографии. Македонската економија го живее својот најмрачен период. Освен младите, земјата ја избегнуваат и странските инвеститори и капиталот, обвинијат Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на денешната пресконференција. Поред најновите официјални податоци на Народна банка на Република Македонија,
Нето странските директни инвестиции во 2019 година се намалени за 187 милиони евра. Додека власта предводена од СДСМ ја замајува јавноста, суровата реалност е дека во Република Македонија владее кеш коруптивна епидемија, над 500 000 граѓани живеат на прагот на сиромаштијата и над 50% од младите се невработени и размислуваат да се заминат затоа што не ја гледаат иднината тука. Охрид можеше да живее и од туризам, но оваа неспособна власт и туризмот го падна на колена и наместо туристи Охрид го зазида во дивоградби и му донесе само загаден воздух. На прав пат сме да го загубиме и УНЕСКО статусот. Експерти од Факултетот за туризам и угостителство работат на студија во која ќе бидат опфатени сите сегменти за развојот на туризмот и неговиот импакт врз економијата во градов. Од податоците кои ќе се добијат ќе зависат насоките по кои градов ќе треба да се движи во развојот на туризмот и подобрувањето на бизнис климата, која сега не е на некое завидно ниво. Експерти од Факултетот за туризам и угостителство наредните три месеци интензивно ќе работат на студија во која ќе бидат опфатени сите сегменти за развојот на туризмот и неговиот импакт врз економијата во градов. Не секогаш е важен бројот на гости кои ќе престојуваат во Охрид, туку важно е колку пари ќе потрошат тука, вели Александар Трајков, професор по економски науки на Факултетот за туризам и угостителство Охрид. Од податоците кои ќе се добијат во иднина ќе зависат и насоките по кои градов ќе треба да се движи во развојот на туризмот и подобрувањето на бизнис климата која сега не е на некое завидно ниво. Сите регистрирани субјекти, дури 50% од регистрирањето, особено во делот, да речеме, овој услугите или туризмот, покажуваат деловна неактивност, односно токму, ајде да речеме, и заради сезоналноста, а и зголемените трошоци за работа на истите, се на некој начин индикатор за таа неполна клима која во иднина треба да се надминува. Уште еден проблем со кој се соочува туристичкото стопанство е недостигот на работна сила. Неголема причина за тоа е слабата мотивираност и многу ниските примања на вработените. Малите лични примања, особено во туризмот, придонесуваат да биде на некој начин неатрактивен за работење. Податоците од Завод за статистика покажуваат дека околу 90% од скупниот број на вработени во овој стопански сектор зема помала плата од просечната национална плата. Мора да се подобри соработката помеѓу бизнис заедницата, креаторите на политиката во државата и образовниот сектор за да се надмине ваквата состојба и да се промени овој тренд на миграција на стручна работна сила, вели Трајков. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Представничкиот дом на Американскиот конгрес гласаше за отповикување на председателот Доналд Трамп. Импичментот на Трамп е изгласан со 230 гласови, а против биле 197. Тој е третиот председател во историјата на САД кој ќе биде и формално обвинет за висок криминал, како што се наведува во уставот. Пред Трамп, ваква судбина имаа Бил Клинтон и Ричард Никсон. Сега Трамп се соочува со така нареченото судење во Сенатот, кој треба да се одржи на почетокот на идната година, а каде мнозинството е на страната на републиканците. Тој е отповикан за два чина – злоупотреба на моќта и обструкција на Конгресот. При тоа се наведува дека Трамп ја искористил председателската власт за да добие помош од странска држава во случајот Украина да започне истрага против неговиот политички ривал пред председателските избори во 2020 година. Трамп целиот процес го оцени како лов на вештерки од страна на демократите. Тој ја повика американската јавност да се моли за него. Околу 30 луѓе се повредени во голем пожар кој избувнал утрово во близина на црквата Саграда Фамилија во Барселона, соопшти локалната служба за итни случаи. Меѓу повредените, 14 лица се хоспитализирани, код кој едно лице се наоѓа во критична состојба, четворица имале потешки повреди, 9 се здобиле со лесни повреди, а останатите биле прегледани од медицински екипи на самото место. Огнот првично избувнал во стамбена зграда во близина на црквата Саграда Фамилија. За гаснење на пожарот се ангажирани 12 противпожарни екипи, а поголем дел од улиците во реонот се затворени за сообраќај. Пожарот е ставен под контрола, ќе се испитуваат причините за несреќата.
Најмалку 14 лица загинале, а 12 се повредени во судир на комби и камион на автопад во западниот дел на Мексико. 9 лица загинале на местото на судирот, а 5 други во болница. До несреќата дошло кога комбето удрило во задниот дел на камионот, кој бил паркиран покрај патот и се запалил. Сите настрадани се патници од комбето. Службите за цивилна одбрана во државата Халиско соопштили дека лекарските и полициските екипи се на терен и се обидуваат да им помогнат на повредените. Се страува дека билансот на загинати ќе се зголеми, затоа што повеќето повредени се во критична состојба, јавува АП. Тинејџерка во Калифорнија украла авион, па со него удрила во ограда на аеродромот. Полиција во калифорнискиот град Фресно во сад добила необичен повик: «Тинејџерка украла авион». Локалните медиуми пренесуа дека 17-годишна тинејџерка успеала да влезе во мал авион со пропелер од видот King Air 200 и да запали еден од неговите мотори. Авионот започнал да се движи и неконтролирано да се врти, а потоа се удрил во дел од зградата и дел од еден од објект на аеродромот. Според надлежните, девојката изгледала дезориентирано кога полицијата ја уапсила. Незиниот идентитет не е дозволен да се објави поради незината возраст, но таа завршила во затвор за малолетници и се товари за делото кражба на летало и предизвикана значителна материјална штета, информираат надлежните. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно!